Многумина и прогнозира експресен крај за само 5 дена, но финалната плейоф серија од кошаркарското првенство на Македонија ќе се одолжи барем уште еден натпревар. Во спортскиот центар Борис Трајковски за неколку минути ќе почне третиот натпревар меѓу МЗД Скопје Аеродром и Работнички. Завршна представа од годинашното разигрување за шампионската титула. По првите два натпревара резултатот е нерешен 1:1 по победи во оваа серија која што се игра тврд до 3. Пред ново меѓусебно докажување кој е кој во нашата клубска кошаркарска реалност. Добро вечер и за нашиот редовен стручен соработник и ко-коментатор на најважните кошаркарски натпревари сезонава, Борче Раскаловски, асистент по предметот кошарка на Факултетот за физичка култура во Скопје. Добро вечер и од мене, поздрав до гледачите на македонската телевизија. Арбитражата на вечерашната среда. 5:0, МЗТ се уште ги очекува првите поени на натпреварот. Синовец на шут преку Симоновски, немаше ниту блок, обид да се попречи противничкиот играч, предизвикувачот. Три грешки од страна на кошакарите на МЗТ, три одлични напади, гледаме во серија и ова е одлична транзиција. Меѓутоа враќа Синовец, премногу простор, голема дупка, искористи две последователни блокади и лесно положување. 10-4, сега агресивно во одбраната, не успеа за мал. Дамјан Стојановски, излезе Синовец, Цветковиќ, добар блок од Чековски, отворен шут. Одлична, одлична акција, пеш да се намести за тој скок шут. Соколов, преку Дамјан Стојановски, добар блок постави Кнежевиќ, нема поени, сега контра, Дамјан под кошот и положување. Имаше мал контакт со Соколов, меѓутоа недоволно да биде досудена лична грешка. Серија на МЗТ 6:0, само два поена е предноста на имотна работнич. Кој не е карактеристичен, тој лев двочекор со десна рака, меѓутоа прецизен флоутер. Сега Цветковиќ, супер ефикасно, прецизно се игра во... Одлично отварање Зикониќ, две индивидуални акции на докрајни флоутер и овде повторно една блокада искористи и се заустави за тројка. Синовец со лесни поени, 15-14, загубена повратна топка за него од Лучич и веднаш веќе во позиција да упати шут имот на МЗТ. Влезна Стојановски, вади надвор за Синовец, шут на, за три поена, па потоа офанзивен скок на Чековски, поени за Ѓорги Чековски. Постигна 8 коша на првиот меч, 9 пати погоди во втората средба. Тети кошеви 16-16 на истекот на седмата минута од мечот. Цветковиќ преку целиот терен и на крајот положување голмен е во игра. Се искористи паметот, да не се дозволи лесни поени. Стојановски се провлече, па потоа гост догледа Лучич преку Красич, поени за Лучич. Прв погодот. Бидејќи отворени шутеви, многу лесно може да ги реализира. Чековски во налет, изнури контакт од Колмен, важи кошот, има и дополнително слободно. Американецот потроши три топки во предходните три напади на Работнички и едно сосема несоодветно офанзивно негово издание во споредба со на негово одлично второ полувреме на предходната средба кога Работнички победи. Одлична асистенција на Дамјан, повторно Шич. Беа во ситуација да блокира. Синовец пушта за Лучич, лесно минува крај Соколов, не стигна на време Иконич, колку можеше стори, меѓутоа не и повеќе од тоа. 25-16, 9-0 серија на крајот на четвртината за МЗТ и ова е огромна разлика. Нема 21, 5-0 е серијата што ја направи Работнички. Дејвис уште еднаш изблокиран, меѓутоа тука е да коригира Николовски. 27-21. Одлично отварање повторно на Работнички, тој тону што го дава Витемир Раковски на играта е многу значен. Крадена топка, повторно добра одбрана, крадена топка, доста загубени топки на шакарите на МЗТ се чувствува тоа недостасува кај важат поените на Николовски, ќе има и дополнително слободно незадржлив во налетот кон кошот. Одлична асистенција на Костовски, одличен продор. Пратеше Николовски, меѓутоа овој поен иде на сметка да дефинитивно на Александар Костовски.
Иконич, преку Дејвис. Негова во серија промашување за три поени кошаркарите на работнички се совпаѓа тоа со период кога МЦТ ја прави разликата. Цветковиќ, Дејвис, отворен шут за тројка. Дејвис, тројка! И оди МЦТ на двоцифрена разлика, 36-25, по 3,5 минути во вториот период. Тајмаут за работнички. МЦТ има тројца со по 6 поени, Чековски има 7. Гечевски легува топката, важи кошот. Красич може би ненамерно, меѓутоа се најде на патот на Гечевски и откако си поигра топката со нервите на сите присутни во салата, судиите може само да го признаат кошот. Од втората четвртина. Доста поени, многу ефикасен тимот на МЗТ за сега. Загрижувачки тоа од аспект на одбраната на работнички се развива. Стојановски минува крај Симоновски. Паметна шут под прекрешок. Нема фаул, но има тројка за Дамјан Стојановски. 5 поени. Втора тројка ја на МЗТ. Предходно Дејвис погоди една највисоки 14. Дуална акција, одлична предна промена и тројка. Овде бекдор, одлично трчување на Симоновски. Дејвис сега и тој се охрабри. Нема да погоди. Освојува Кнежевич. Петровски за Красич. Повратна за Петровски. Каква блокада на Дејвис. Доста комотен беше најнискиот играч на паркетот. Намали интензитетот, темпото на играта. Меѓутоа повторно додава газ и двете екипи. Отново негативата едноцифрена. Не е причината зашто тренерите не сакаат додавање од скок. Дамјан Стојановски, сега негова тројка. Втора. 8 коша. 51-37 чувствува Рајковиќ дека над преварот може да побегне и одново тајм-аут. Денешниот надпревар 8 поена. Прв пат се обидува мазата да брани зонска одбрана, меѓутоа одлично додавање и прецизен беше Симоновски. Бе многу просто. До крајот на полувреме. Стајиќе во игра вардовите на МЗП. Синовец вади за Лучич. Минува па потоа со лева покрај Колмен за Лучич. 4 коша, 57-4. Ако погодеше, непрецизен беше шутот. 57-42, 15 разлика од мазнички МЗП легува во овој надпревар. Со 15,7 поени по натпревар, тоа е најдобриот стрелец на работнички, ниту С денеска од него. Но затоа Синовец игра одлична партија и е прв стрелец до сега на мечот со 11 кошава, му е прва тројка, четврта за МЦТ до сега 64. Болуваат лесни поени и во вториот обид се бара, во втората верзија, пардон, се бара игра на низок после и Душан Кнежевич. Дамјан Стојановски мина крај Иконич, вади надвор за Синовец, нов обид за 3, нова тројка на Синовец. 63-47, ревија прецизни шутеви од дистанца, 14 коша за Стефан Синовец. Разликата шет. Синовец. Сам поени на Синовец. Вистинска симултанка игра, 8 коша во третата четвртина. Обично мотивиран Стефан Синовец. Сите осум коша за МЦТ во ова третина, во ова четвртина се на Синовец. Ова загубена топка. Одбрана и Цветковиќ. Двата дела од теренот игра изворедно мотивирано. Како и да е денеска еден фантастичен натпревар за него, голема пожртвуваност. Сега за сега прави голема разлика. 17. Тајмаут пара Емил Рајков. Работнички намали на 10. Пак разликата 10 коша. Не е решен овој натпревар. Костовски, нема тројка. Кој ќе освои? Голема борба под... Много важен. Много важен офанзивен скок. И Лучич почувствува простор. Николовски од второби. Интересно со две четворки сега мазата на паркетот. Имаме си тоа. 9 минути до крајот. Одново
Разликата 10 поени, вкупно 13 коша за Мираковски. Од нив 9 по завршувањето на втората четвртина. Меѓутоа Кири Николовски има извонредна рака, едноцифрена 78-69. Последен пат тоа беше таму некаде 23-24 минута. Кога направи МЦТ-о 30-25, побегна на 36-25, а важат поените на Цветковиќ и ова е еден можеби од круцијалните напади на мечот. Постојано топката кај него, одлична контрола, да, бол контрол што има една-две предни промени. Во случајот Красич води тој момент не искажа никаква за максимално спортски, максимално спортски за пример. Зиновец. Нема шут, па сега Цветковиќ, тој за тројка, тројка на Цветковиќ! Токму кога Работнички почна да више, МЗТ одново двоцифрена разлика прави. 3.50 до крајата. Тежок шут, очигледно се парала брза завршница, тежок шут. 3 од 8 шутот на Иконич од поле. Поголи две тројки од 7 обиди. Гечевски поправи Лучич. Фантастичен проток на топка, уште една одлична асистенција. Обид, иако не беше асистенција на Синовец, и тоа порегираше тоа Лучич. Не успеа и Соколов и сега Дејвис во контра за Синовец на втор обрач. Синовец, веројатно за разлика што би донела водство 2-1 во финалната серија. 16 поени е разликата, 90-74. Изворена контранапад, изворена транзиција, едно додавање, Дејвис до Синовец. Ово е на... Стојановски. Гечевски. Дејвис, уште 4 секунди за шут, Гечевски. Лучич и успеа да погоди на самиот истек на нападот. Феноменално издание и на Урош Лучич. Не брза во ни еден момент. Некоше 5 секунди, 3 додавања. Бара човекот во најдобра позиција и го најдеше. Огнен Стојановски во финишот добива симболична минутажа. Лучич. Синовец, тројка за крај, за печат на неговото феноменално индивидуално издание. 21 кош, трета тројка, MVP на вечерашниот натревар, Стефан Синовец. Наносе се навивачите на МЗТ, наносе се резервистите на клупата на актуелниот шампион. Формално изминуваат последните секунди. Бранителот на насловот поведува со 2-1 во финалето од плейофот против Работнички и може да го оствари шампионскиот хет-трик како триумфира во вторник во наредната четврта средба на истото ова место кога ќе биде домаќин тимот.